Пендаровски како последно неуко учениче се истрча, па Гоце Делчев бил бугарин. Тоа не е факт. Факт е дека постои писмо. А содржината на тоа писмо си има стручни луѓе кои што ќе ни кажат, ќе образложат, па ќе има дебата меѓу нив, има спорови. За еден документ имаш 6, 10 различни мислења и така натаму. Бугарите првото што ни го удираат во лице, викаат: „Вашиот претседател рече дека Гоце Делчев е бугарин.“ И сега вие како да му објасните на тој човек дека не тоа што тој го рекол, туку штетата што ја направил со тоа што го рекол е недозволива за еден претседател на држава. Прво ќе си се информирате. Институтот за национална историја не постои заради мене или заради вас. Едноставно треба сега, ако имаат, значи, храброст, овој договор да го испратат до Венецијанската комисија како тело на Совет на Европа и од тоа тело да добијат мислење дали овај договор, конкретно за овој договор, е во согласно со Европската конвенција за човекови права. Значи, дали ги исполнува условите. Убеден сум, значи, таму имате 46 држави, значи, таму се врвни правници, колеги, дека убеден, уверен, дека, како што беше со законот за јазиците, дека ќе добијат томахавка од таму. И министерот за надворешни работи Димитров, и премиерот Заев буквално ги прифатија сите бугарски барања. Во преамбулата, во ставот 9, дека имаме заедничка историја, во членот 5 за формирањето на Мешовитата историска образовна комисија, во членот 11, кај што Македонија се откажува од грижата за бугарските државјани кои што се чувствуваат, кои што имаат македонска самосвест, се чувствуваат македонци, а од друга страна, Бугарите имаат право да се грижат за бугарските државјани во Македонија, тука се однесуваат на тие 90.000, околу 90.000 издадени пасоши, ставот 4, што никој не го толкува, и околу 30.000 во процедура, тоа е многу битно, оти тоа е целта на бугарската надворешна политика, и демографска, и политика, и секако она што претставува нивна стратегија во односот кон Македонија, и конечно ставот 5, кај што ние се обврзуваме дека никогаш не можеме да се мешаме во внатрешните работи на Република Македонија по прашањето на бугарските граѓани кои што се со македонска самосвест.